Грешките се составен дел на секој човек, па и на клиентите кои што бараат од нас, професионалните лиценцирани психолози, оправдување и како да се справат со чувството на вина, кое што секако не е во склад со нивните индивидуални вредности. Грешките се составен дел на сечиј живот, меѓутоа како да се справите со нив доколку не се настанати подлабоки процеси на продлабоченост на вина и тој проблем останува заглавен во секоја личност. Многу пати слушам: „Леле, направив грешка.“ Ја направив таа грешка и таа грешка толку длабоко ја доживувам и самиот менталитет на народот ме посочува, ме покажува со прст, ме етикетира. Ја добивам чувство дека самиот сум грешка и безвреден сум да живеам на оваа планета. Ова е премногу критички, самокритички став кон себе си. Меѓутоа, во психолошки процес многу работи помагаат да се надмине таа грешка. Прво на клиентите им препорачуваме да си ја признаат сопствената грешка без да бегат, потоа да се поправи ако може истата или да се извинат. И на крај, што за нас е најважно и најзначајно, е да се превземе одговорноста и да се знае што тоа, да се добие свесност што тоа сме добиле ние од таа грешка, што сме научиле. Значи, не лечи само чувството на вина или казната за направената грешка, едноставно во психолошки процес лечи свесноста за направената грешка која не треба да се повтори. Знаат многу догми низ сите 10.000 постоечки религии на оваа планета да посочат дека грешни сме родени. Воопшто не е казна да се лечи, туку и самата казна не може да излечи толку колку што самата свесност на личноста која што направила грешка. Многумина од клиентите ќе ми речат: „Знаете, ние сме одговорни и свесни личности, донесуваме одлуки и треба да се носиме со последиците од веќе донесените одлуки.“ Да, но при донесувањето на тие одлуки може да се случи грешка. Најлошото кај нас е во менталниот склоп на секој индивидуалец кој што се само осудува, само обвинува, само критикува, е да го избришеме она дека грешката не го дефинира него како личност и тој сепак не е грешка. Ако вие сте во таква фаза кога се чувствувате многу виновни за некоја грешка, редно е да се тоа исправи преку професионален пристап.